18 predmeti, celosudska postavka, delo ti 18 predmeti ima pravosudni presudi, delo ti 18 predmeti ima prvostepeni presudi, другите се во судски ручишта. Создаден е драгоцен капацитет во делот на јавното обвинителство, кој што е капацитет и на државата и на граѓаните, со се тоа што представува истражувачки центар, со се тоа што представува и со целиот капацитет кој што има специјално јавно обвинителство. Одговорност се носи согласно закон, секој што се огреши, пред законот треба да се одговара. Ова е систем кој што имаше иднина и ќе има иднина, заради тоа што е создаден со пари на граѓаните, заради тоа што е создаден со консензус на сите политички партии и заради тоа што треба да има иднина која што ќе продолжи со таквите капацитети да истражува криминал, да се бори против криминал. Напоменувам, новото јавно обвинителство за гонење на организиран криминал и висока корупција ќе работи од денешни случаи, од денес. Тоа нема да има владение разговори. Затоа само причина повеќе да биде поддржана и од опозицијата и од сите пратеници во собранието на државата. Така да јас верувам дека причините што меѓународниот фактор ги номинира мора да има идеја, специјално поради капитал, е некои причини на кои што и ние веруваме, веруваат граѓаните и треба да останат поддржани во функција да им биде обезбедена идејата на јавното обвинителство како систем.